Така, јас имам да најавам уште еден настан во кој беше нашата колешка Александра Бела, станува збор за настан, за танго, така да продолжуваме со музика. На овој настан имаш учесници од целиот свет, па предлагам да уживаме во наредните минути. Здраво, здраво, колеги. Екипата на Алфа Телевизија се наоѓа на еден многу интересен настан. Се наоѓаме на Скопје танго фестивалот кој што се одржува 7 година поред овде. Кај нас оваа година има заштитен знак ова прасенца, а јас подетално за тоа што значи овој маратонгон ќе зборувам со Марија Бекова од фамилија Тангови, кои што се всушност организатори на овој настан. Марија, може ли да ни објасниш што е всушност маратонгон? Маратонгон е танго маратон на кој што учествуваат танчери кои што играат танго од целиот свет, за кои што се пријавуваат и доаѓаат тука да играат еден вид на социјално танго, односно дружење без надправарувачки карактер. Значи доаѓаат, играат меѓу себе, разменуваат искуства, се дружат. Значи еден вид на забава за луѓето кои што се занимаваат со тангото како хоби, значи не професија, туку како хоби. Ова е 7 година поред да се случува кај нас во Скопје нешто. А вакво, пошто оваа година се разликува од останатите? Па оваа година имаме доста поголема бројка на луѓе од лани, значи интересот се повеќе расте. И пред се заради тоа што се пренесува од луѓето кои што биле на други луѓе и се повеќе голема заинтересираноста заради и квалитетот, меѓутоа она што најмногу го коментираат сите е топлината која што ја има кај нас. За разлика од некои, нели сега не велам дека нели на другите места не е убаво, меѓутоа сите зборат дека кога ќе дојдат тука осеќаат посебна топлина и посебен жар кај луѓето кои што танцуваат, па и тоа она што го препорачуваат за да не посетат. Колку учесници има годинава, колку се пријавија и од кои се земји, бидејќи има од целиот свет? Да. Годинава има околу 250 учесници вкупно, нели, трите дена, бидејќи трае 3 дена од петок до недела. Има од многу земји од Балкан, од сите земји, значи Грција, Бугарија, Србија, има од Турција, од Романија, од Австрија, од Америка, од Шпанија, од Италија, од Германија, од Шведска, од Норвешка, од Полска, од Русија и може уште некоја земја заборави. Значи доста голем број на учесници, исто така има и диџеи кои што не се од Македонија, да кажеме кои се диџеи сетови ќе има во текот на овие 3 дена. Така имаме 6 диџеи. Светлана Попович од Србија, Владислав Петров од Бугарија, Јања Франк од Словенија, Рамо и Гого од Турција и Калиопе од Грција. Ајде сега да го појасним оној дел маратон. Значи што значи? Маратон е нешто што се случува константно, значи колку часа се игра во оваа просторија? Па вкупниот број на часови околу 35-6, што значи почнува од петок вечер и завршува недела, тоест понеделник наутро доаѓа тоа, со нормално има некои паузи. Вечерните игранки траат од 9 до 5 сабајле, а дневните од 2 до 7. Така да измеѓу луѓето имаат време да се одморат, меѓутоа затоа е маратон бидејќи е во континуитет некој. Така има и македонци кои што се пријавува, така? Да, има околу 60-тина исто македонци, танџери кои што исто тука танцуваат. Така, значи за до година оние кои што пропуштили, кои што можеби не знаеле дека постои нешто вакво, да ве следат, како да ве најдат на социјалните мрежи? Ние сме фамилија Тангови, школа која што редовно си држи танго часови, милонги практики за нели луѓе кои што сакаат да научат и кои што сакаат, кои што веќе играат и сакаат да вежбаат или да се надоградуваат. Така што може ли на Facebook да не најдат, да не контактираат и ова е еден од поголемите настани кои што го организираме, понекогаш и танго викенди организираме, но некој ваков помал тип на настане тоа, со инструктори кои што држат часови, исто има некој ваква игранка и е пак од некој таков карактер социјален. Многу ми е интересна илустрацијата која што имате направено оваа година, претпоставувам секоја година различна илустрација. На што се должи ова и што всушност значи знакот со прасенцата? Ова дојде нека спонтана идеја, не беше нешто многу договарано, туку дизајнерот кој што оваа година го правеше дизајнот и тој танцува танго, се инспирираше да направи ваков цртеж и бидејќи ни личеа на прасиња овие двајца кои што танцуваат, така дојде спонтано и прасето како некој вид на симбол, маскота оваа година.
танцирките на овој маратон, Маријана од Црнагора. Добро вечер, ќе ве прашам најнапред како ви се допаѓа маратонот? Добро вечер. Добро вечер. Собрани сме тука од различни страни од поранешната Југославија и пошироко. И тоа е едно прекрасно искуство. Прелепо искуство. Особено затоа што многу убаво се дружиме. Зборуваме на еден заеднички јазик, а тоа е љубовта кон уметноста, односно тангото. Јас сум тука веќе петти пат и секоја година се чувствувам многу убаво. Колку време се занимавате со танцување? Танго се бавим 5 година. Играм танго веќе 5 години. Сето тоа започна како хоби, но слободно можам да кажам дека ми стана обсесија. Затоа што не станува збор само за љубовта кон тангото, туку има многу поширок концепт. Една многу има еден многу шири концепт. Дали сте прв пат во Скопје? Не. Многу сакам да патувам во држави од поранешната Југославија и во Скопје сум веќе 5-ти или 6-ти пат. Како ви се допаѓа нашиот град? Јако лепо, луѓето се јако мили. Многу ми се допаѓа. Луѓето се топли, мили. Секогаш многу убаво ме дочекуваат тука. Се чувствувам добро дојдено со многу преградки и насмевки.Ања Франко од Словенија ќе ја прашам околу тоа како се чувствува на овој маратон. Good evening, Јања. Добро вечер. Добро вечер. How do you like this? Како ти се допаѓа овој маратон? Very much. I love that I'm really proud and honest and honored that Многу. Многу сум горда и почестена за тоа што ме поканија и за тоа што најчесто свирам во Италија. Playing around Italia and so on, and I'm so happy that I'm. Помногу сум среќна што конечно дојдовме тука, во земјите од поранешна Југославија. Има многу љубов и енергија. Многу е поинако тука. Ние организираме голем фестивал во Лјубљана и целиот свет доаѓа таму за фестивалот, но не недостасуваат нашите корени, затоа што јас порасна во Југославија. Токму затоа ми недостасува ова енергија и ова чувство. Луѓето се насмејани и отворени, многу се топли. Особено сум им благодарна на организаторите Марија и Зоран. Дали имате пуштана музика на друг маратон? Да, започнав да пуштам музика за нашето училиште и нашата организација пред повеќе од 10 години, затоа што мораше да пуштаме музика за нашите луѓе. А сега сите сакаат да ме поканат да пуштам музика на танцовите маратони. Тоа навистина многу ми се допаѓа, затоа што веќе 20 години играм танго, па знам многу музика поврзана со овој танц. Но не станува збор само за да знаеш многу песни. За мене многу повеќе значи тоа што ги поддржуваш луѓето кои танцуваат. Можете ли да ни кажете нешто повеќе за музиката која што ја пуштате вечерва? Ова музика е за побладневното танцување. Различна е од она која се пушта во текот на ноќта. Затоа се трудам да пуштам што е можно полесна, посвежа, повесела музика, затоа што е попладне, не е ноќ, не е 3 часот по полноќ. Таква музика ќе пуштам подоцна вечерта и секако утре. Ова е музиката. Па таква треба да биде и таа, лесна. Дали се добри танчерите? Да. Изгледаш ли овие насмејани лица? Тоа е многу важно што уживаат и не се поместуваат од подиумот за танцување. Многу е важно тоа и секако станува збор за една прекрасна заедница танчери од цела Европа. Дали сте за прв пат во Скопје? Да. Како ви се допаѓа градот? Дојдов вчера вечер, па денеска има време само да се подготвам за маратонот и музиката. Но ме радува тоа што ќе можам да го видам, затоа што останувам до вторник. Па ќе го прошетаме градот. Дојдов тука со семејството и мојот сопруг многу пати бил тука и ми кажа дека Скопје е прекрасен град. А исто и Зоран и Марија, тие ни кажа дека ќе ни покажа некои многу убави места. Се радувам многу за тоа. Ние со нас ги донесовме и нашите деца кои се тинејџери.
патувавме преку Белград до Скопје. Им кажавме дека дотука порано се простирала Југославија и дека ние имаме пораснато тука. Ова не е носталгија, туку станува збор за прекрасни места. Thank you.